Bojan Zlostornik. Što se odnese do poslednoto prašanje, se razbira, svesni sme deka su izdržuvanje to na kaznata, to je može bi zakonski pravno i ima možnost i pravo da bide pratenik vo Sobranijeto na Republika Makedonija. Međutoa, легитимитетот кој го влечат избраниците на граѓанките и граѓаните на Република Македонија не се влече само од правните клаузули. Туку имаат и една поширока димензија. Се разбира, има уште низа други прашања кои се однесуваат на тоа како ја гледаме Македонија во правно и политичко лимбо. Да се обидеме да започнеме со нашите дискутанти за денеска. Според нивниот меѓусебен договор, редоследот е професор Шкарич, потоа професор Кадрију и трет ке зборува Костов. Би сакал да ве замолам да имате предвид дека ние сме секојаш отворени за онлайн заедницата. Во моментов тече лайв фидот на Facebook каналот на Цивил. Исто така на Twitter можете да ги поставувате прашањата со хаштагот LimboMK и се надеваме дека ќе имаме плодна дискусија не само внатре во оваа сала, каде што се уважените гости кои исто така може да поставуваат прашања и коментари, туку и пошироко онлайн заедницата може да се вклучи во оваа дискусија. Да започнеме со професор Шкарич. Повелете. Првото прашање, па и другите прашања, во основа може да се протолкуваат со помош на догматскиот метод, да се протолкуваат така како што пишува во Уставот, така како што се артикулирани со зборовите. Но консеквенците на тоа толкување врз целината на системот бара поширока експликација. Таа експликација во основа треба да биде научна. Добро познавање на системот во кој што функционираат нормите. Ја сега тоа не би го образлагал пошироко, но заради јавноста и заради присутните, сакам да дадам неколку напомени. Кога е во прашање толкувањето на нормите, па и на уставните норми, постојат два модела на толкување. Едно е судско толкување. Судовите, тоа што ќе го кажат во процесот на толкувањето, артикулирано во одредена одлука, има задолжителен карактер. Тоа толкување во другите земји го прават уставните судови. Уставните судови. Во нашиот уставен систем и во нашиот устав таква надлежност на Уставниот суд не е предвидена. И тоа е голем недостаток. Оттука, бидејќи никој не е надлежен за толкување на Уставот, официјално, ексофицио, тогаш сите може да го толкуваат. Кога сите го толкуваат, на крајот ни едно толкување нема вредност. Ете е нашата ситуација. Спасот се бара во научното толкување. Научно толкување припомага на судското толкување. Истото го вршат професори што добро го познаваат правото, пред се уставното право. Но не сите професори. Најавторитетните. Тие што се бават пошироко и потемелно со наука. И познати се такви професори во странство, кај нас немаме такви, но во странство постојат. Например, кога судовите во Англија судат одреден процес, ја држат пред себе книгата на професор Дајси и дзиркат од книгата. Аха, што рекол Дајси уште во 19. век? Такви авторитети има и Франција, меѓу кој што е Бирдо.
Франција хигучи и да не ги наведувам другите. Тоа се земји со подолга уставна традиција, кои можеле да го развијат уставното право и во рамките на тоа и толкувањето на уставот. И уште една забелешка, а тоа е дека научното толкување представува извор на уставното право. Извор. Меѓу првите кои што толкувањето го третира како извор на уставното право е францускиот професор Бирдо. И јас сум еден од ретките што му се приклучив. И во сите моји учебници што ги издавам од областта на уставното право, интерпретацијата или толкувањето на уставот го третирам како извор на уставното право со подеднакво значење, дури и позначено од самите пишани норми. Која е смислата сега на толкувањето? Првата смисла е да се открие што стои и што е запишано во зборовите. Така како што се напише. Уште старите римјани рекли, толкувај така како што пишува. Ако пишува, ако одредбата содржи одредени празнини, или ако не е недоречена, ако не е јасна, толкува ја на штета на уставотворецот. При толкувањето се разбира толкувач мора да покаже култура, да не се користи со навреди упатени кон уставотворецот. Станува збор за кога е во прашање научното толкување. Станува збор за одредено дејствие кое е ситуирано помеѓу науката и уметноста. И таа релација најдобро е осветлува херменевтиката. Херменевтиката, но не конзервативната или конзервната херменевтика. Туку херменевтика која што е отворена. Самиот назив херменевтика, коренот го влече од Хермес, од оној старото грчко божество, кое се обидувало преку лавиринтите, низ лавиринтите да го најде излезот. Да видиме ние дали сега денеска ќе го најдеме излезот од овие норми што треба да ги протолкуваме. Поминувам на овие 4 прашања, што се така нотирани од организаторот, ќе видам доста краток, за да можам потоа во реплика и преку ваши прашања да се дообјаснам, ако не бидам доволно јасен. Нашиот устав, кога го креира институтот мандат, води сметка за карактерот на парламентарната демократија или за парламентаризмот. Парламентаризмот кој суштински се разликува од преседателскиот систем како втор основен облик на поделба на власт. Мандатот, според нашиот устав, преседателот е должен да го даде на оној член на партија, на кандидат на партија, член на партија, или на партиите кои што ја сочинуваат коалицијата, кои имат мнозинство пратенички мандати во собранието. Тоа значи над 61 мандат. Ако имаме таква состојба, каква што имавме, од 94 година, па се до овие избори, не беше спорен мандатот. Беше спорен во првиот мандат, конституирано собрание 90-та година. И за тоа ќе зборуваме само сега да не се оддалечувам, кој ќе има прашање, ќе го разјасниме дали може тој пример да се користи како извор на правото. Дали може од тој пример да се конституира обичај како додатен извор кој може да помогне во пополнувањето на одредени празнини. Сега се јавува прашањето околу мандатот во многу посложена состојба, во еден посложен контекст, заради односот на освоените пратенички мандати во собранието или тесната разлика. Во такви услови, следејќи го духот на уставот, не словото, духот на уставот, председателот на републиката има право, а тоа значи и должност, пред да го додели мандатот, да изврши одредени консултации со лидерите или представниците на политичките партии, на коалициите, на оние што се легислативни партии, а
то се партиите што имат пратенички мандати, да изврши консултации и да формира своје мислење за можноста, да има веќе одредена представа. Дали може некој да формира парламентарно мнозинство или не може? Ако може, то има еден друг додатен механизам, пак од гледиштето на теоријата на парламентаризмот, да побара од оној што бара мандат. Ние зборуваме само за давање на мандат, но партиите што имат пратенички места имат право да барат мандат. Оној што ќе го побара мандатот, мора на председателот да му представи одредена евиденција, бар подписи на пратеници, избрани пратеници, кои го сочинуваат парламентарното мнозинство. Ако овој барателот на мандатот понуди 61, најмалку 61 подпишан пратеник, тогаш е формирано парламентарното мнозинство и тој во таков контекст председателот е должен да го даде мандатот. И потоа процедурата тече како што е предвидено, понатаму таквиот кандидат што го добил мандатот е должен во рок од 20 дена да подготви програма, да ја усогласи програмата, ако една партија е полесно, но кога е во коалиција да се усогласи програмата, да предложи состав на влада и да се оди на избори. Тоа е друго прашање, ќе го отвориме и тоа е доста вака сложено, особено во наши услови, дали треба да се чека 20 дена или оне што го добил мандатот може побрзо да действува. Потоа, дали се тоа формирање на влада треба да заврши и во тие 20 дена, ако мандаторот дојде до парламентарно мнозинство, или ќе го чека последниот ден, тоа се прашања за дебата, но и за оценка на политичката култура и на одговорноста на оние кои го примаат мандатот. Тоа е уставното решение. Во ова наша ситуација, шефот на држава постапил спротивно од уставот. Тој го доделува мандатот на партијата или на коалиција на партии, што освоиле најголем број пратенички места во собранието. А тој број е 51. Недоволен за оформување на парламентарното мнозинство. И во такви околности, оне што го примил мандатот, добива рок 20 дена да види дали може да формира парламентарно мнозинство. Никој не би приговорил дека тоа не е коректно. Но, зошто тоа да не се изведува побрзо во услови во какви што ние живееме? Тоа е исто така прашање за дебат. Потоа, што ќе биде ако мандаторот се откаже од мандатот? Односно, не може да формира парламентарно мнозинство. Кои се ингеренциите на председателот? Дали ќе постапува на ист начин како што и досега постапувал, или ќе се одлучи за модераторската улога, што е надлежност на секој шеф на држава? Модераторска улога е побитна од било која надлежност што е поврзана со власт или со конкретни областувања. Модератор да ги собира партиите, да бара решение, да ги усогласува и земјата да дојде што побрзо до парламентарно мнозинство и до формирање на влада. Заклучувам. Председателот овој пат го прекрши уставот, бидејќи не водел сметка при доделување на мандатот за парламентарното мнозинство, туку водел сметка за бројот на пратениците, за најголемиот број пратеници на партија што такви пратеници има освоено во собранието. Ете, тоа е мој став во врска со првото прашање. За второто прашање ќе бидам пократок. Конститутивна седница има право да ја свика председател, поранешниот председател на собрание. И тоа е уставно. Да ја свика. Но дали да заседава е отворено прашање. Отворено. Пак е поврзано со културата и со духот на парламентаризмот. Дали ќе заседава по верификација на мандатите? До верификација на мандатите не е спорно. По верификација на мандатите треба собрани,
Собранието да одлучи. Пратениците да одлучат кој треба да преседава и натаму да ја води седницата. Видики, се предпоставува дека на таа седница треба да се избере нов председател на собрани. Но и ова прашање кај нас е сега компликувано, затоа што не постои парламентарно мнозинство и не постојат услови за избор на председател на собрани. Ке видиме тоа прашање како ќе се разрешува. Останува отворено и пак во тој контекст ќе треба се поткреме на парламентарното право, односно на науката што го проучува парламентарниот систем и парламентарното право. Третото прашање е јасно, прецизно. Председателот на владата и министрите, ако бидат избрани за пратеници, им престанува мандатот во владата. Изборот за пратеник и пратенички статус, пратеничка функција, има предност во однос на председателот на владата и на министрите. Прва секунда по верификација на мандатите, ние немаме веќе премиер на влада, немаме ни министри. Тие што се избрани за пратеници. И тука сега проблемот се усложнува, бидејќи во прашање е премиерот, првиот министер. Тој е избран за пратеник, бидејќи загубил статусот на премиер, цела влада доаѓа во позиција на капут. Не постои. Се поставува прашање. Зар не можевме тоа да го предвидиме? Или актерите кои што учествувале во изборниот процес? Партиите. Партиите се клучни. Потоа Државната изборна комисија. Зар не можеле тоа да го предвидат? Прво, тие што ги номинирале министрите, тие четири министри, вклучувајќи го и премиерот, за кандидати, на кандидатските листи за пратеници, требаше да бидат свесни какви последици нивниот избор за пратеник ќе се создадат по конституирањето на собранието, по верификација на мандат. Значи, тие морале да водат сметка. Зошто не воделе сметка? Кои се мотивите? Тоа е сега прашање за дебата. Второ, мораше да води сметка Државна изборна комисија. На листата кога забележала, кога ги погледала кандидатите, не смеела да ги верификува кандидатските листи. Не смеја. Требаше да ги одбие тие кандидати, да ја натерат партијата да предложат други кандидати. И тоа не го направи. Зошто сето тоа кај нас се случува? Ке дадам едно мало резиме. Затоа што рече си никој, освен Осман и јас, не водат сметка за Уставот. Кај нас Уставот е во аут. И оние што го пишувале Уставот, мои колеги од факултетот, често пати во разговор со нив, кога разговарам, викат, па, професоре, Уставот не влегува во сила, он не се применува, тој се применува преку законите. Па викам, па тогаш, зошто не е Уставот? Ете, Уставот е заборавен. Уставот е заборавен. Уставот доаѓа на дневен ред само кога доаѓаме во вакви ситуации. Тогаш почнува да се мисли на Устав. Дури гледам идерала, кој што е многу внимателен во неговите текстови, во поканата, во прашањето, кажува дали Уставот е целосно почитуван кога е во прашање дела, доделување на мандатот. Не во целост. Никако не е почитуван. Ти си пред многу убав? Пред многу нежност? Не. Правото е прецизно и јасно. Тука немам. Нема, има уметност, ал нема политика. Прецизно. Зборовите се зборови. Зборовите, ради зборови се води и љубов, но и војна, но и се пишуваат и книги, и критики. Според тоа, овде ова ситуација, јас ја толкувам, немаме влада, сите акти што ги донесува владата, министрите се ништовни, и еве простор и уште додатен терет за нашето судство кое што е и така преоптеретено.
ako oštetenite stranki preko ovije odluke što se donesuvat, vleguvat vo spor. Verovatno, se ušte se širi mislenje to deka nema do toga da dojde. No ako dojde, ke vidite koja je mokta na pravot. Nema posilna mok dosega vo civilizacijata otkrijena od mokta na pravot. Postepeno se nadam deka ta sveske pobedi kaj nas. I četvrto prašanje, spore čeno 23. od ustava. Nema nikakve ograničuvanja za vršenje na javnata funkcija. To je najkusio člen vo ustavot. Najkusio. I ne može nikoj da bide ograničen od gledište to na ustavot. Ova za koje što zboruoše derala, vojen, zlostornik i slično, ako vo ta presuda na Haškiot tribunal ima merka za bezbednost da ne može da se kandidira i da vrši javna funkcija, toga švret. No ako nema, lice to je ravnopravno poizdržena ta kazna. Drugi su ovije moralni praškoj što isto tako ima značaj. Vidite ste ovdje se novinar prisutni. Ja bih sakao samo da me podsjetam na Jursenar. Jedinstvena žena akademik po Francuskoj akademiji od nezinoto formiranje u 1536. godine pa sve do 1911. jedinstvena akademija koja reče na prvo mesto je moralot, na vtoro mesto je pravdata, tek na treto mesto je politika. Kaj nas je svrtan. I zato moje učebnice mora da bi da se podebeli i podebeli. Vidiki, se sozdava takov neisrpen materijal da treba da živam najmalko 100 godini, da možem to bar elementarno da go elaboriram. Ja se to završu. Se drže Frina 10 minuta? Ja se nadevam deka će živijete i poveći od 100 godini, međutom ne samo za da gdje elaborirate ovije mračni poglavija na makedonskata pravna praksa, pa i politička i bi rekao i etička. Но сега да продолжиме понатаму со нашата панел дискусија. Ви благодарам многу за навистина исцрпното излагање, многу вредно и кое сигурен сум дека ќе послужи како показател за ентитетите во земјава кои се занимаваат со политика, но и со општество во наредните турбулентни денови и месеци. Сега би сакал да го замолам професор доктор Осман Кадрију да се обиде да одговори на овие исти прашања, а се разбира и да наметне некоја дилема доколку смета дека е потребно и да ја елаборира. Повелете. Благодарам. Уважени сите присутни и почитувани колеги, почитувани господин модератор, со задоволство се прихватив и ја добив поканата за да бидем еден од учесниците на ова важна, да кажем, тркалеза маса, на кој се расправат важни прашања од државен карактер, од обществен карактер, за правната држава, за владењето на правото. Колегата Шкарич даде првиот дел важно воведно излагање од аспект на научното толкување на правната норма, на правото, посебно на уставното право. Јас во тој дел поеќе нема да се задржам, него ќе се вратам на прашањата кои ги елаборираме денеска. Јас ќе почнем од првото, од второто прашање, затоа што второто прашање, ја ве молам, прва активност околу изборниот процес сметано од конституирањето на парламентот па до изборот на владата. Прашањето се однесува како се постапи, како се одржа и како се заврши првата конститутивна седница на собранието. Станува збор дали самото свикување и преседавањето на седницата е
во духот на Уставот, и не само во духот на Уставот, него исклучиво во склад со уставната норма. Уставот, кога станува збор за свикувањето на седницата е мошно јасен. Тој со конкретна норма уставна предвидува дека седницата прва, конститутивна, ја свикува председателот на собранието од претходниот состав. Точка. Ја свикува. Да сакаше уставотворецот да му даде право, да му даде овластување на председателот од претходниот состав и да раководи, да преседава, тој тоа ќе го кажеше. Не требаше посебен став, посебна норма, посебен член. Само уште три збора во рамките на истата реченица ќе беа доволни. Ја свикува и преседава до изборот на председател. Точка. Тоа што не е речено, ве молам, Уставот не дозволува председателот на собранието да раководи, да преседава со седницата. И ве молам, од самиот момент, право да ја кажам, кога на столот на преседавачот се појави председателот од претходниот состав, во стручната јавност и во целокупната јавност, ве молам, веднаш се створи една дилема. Боже, со овај потек сигурно ќе се настојува да се прави некаква обструкција. И тоа се случи. Се заврши првата точка, се изврши верификација на мандатите, се во ред, и од тој момент, како што е познато и по Уставот и воопшто, која се врши верификација на мандатите на сите пратеници, тие, ве молам, имат легитимно, уставно, легално право сега да действуват како пратеници и да донесуват сите видови на одлуки за оние прашања за кои е парламентот надлежен. Што се случи после првата точка? Наредните точки, ве молам, се одложија. Немаше усогласени ставови за избор на кадровска комисија, тоа на комисија која се нарекува комисија за прашањата на изборите и именувања, која комисија требаше на наредната точка да предлага можен кандидат за избор на председател. Председавачот најави фино, лепо, коректно и уставно, се одлага конститутивната седница за другите точки. Таа конститутивна седница до ден денеска, ве молам, не е закажена за да продолжи и да ги заокружи сите тие точки кои беа планирани. Председател нема. Одиме на втора точка, како постапи сега председател на државата околу мандатот. Има во правот една максима која вели: се може во секое време, али не во невреме. Јас не би рекол дека председателот постапи во невреме, но би рекол дека председателот постапи пред време. А зошто? Ево кој причи. Професор Шкарич фино лепо ги објасни, ве молам, оние услови што ги бара Уставот, ако га станува збор за определбата на мандатар. Две важни, клучни институции, тие не се обични зборови, тие се институции уставни. Председателот на државата не вика го поканува лидер, председателот на партијата, представникот на она партија која има мнозинство во парламентот, ве молам. Собраниско мнозинство, парламентарно мнозинство, или представникот, повторно вели, представникот на коалициите кои имат парламентарно мнозинство, што значи над 61 пратеник. Во конкретниот момент, кога председател на државата се определи да му го довери мандатот на господинот Груевски,
vemola, naglasujem, opet vo duhotna ustavnata norma. Господин Груевски не беше представник на партија која има парламентарно мнозинство. Точка. Не беше и представник на коалиција која имаше мнозинство. Точка. Се постава прашање во кој својство тоа беше. А овде зошто велам во невреме? Затоа испадна сега овај куршлус од кој тешко можем да излеземе. Ве молам, од каде председателот на државата ги доби податоците и известувањата за составот и односот на на партиите во парламентот? Тој ве молам, тие податоци треба да ги добие званично, строго службено, не од медиумите, не од улица, од парламентот, а парламентот го представува со председателот, а председател немаме. Затоа, неслучајно во Уставот, ве молам се подвлекувам, председателот на државата го определува кандидатот за мандатар во рокот 10 дена после конституирањето на собранието. Сега ве молам во пракса, во практика, во јавноста, се поставува дилема и прашање. Дали имаме ние конституирано собрание? Јас за вашите колеги реков и го бранам тоа стојалиште, ние немаме се и у себе молам конституирано на собрание. Закажане, меѓутоа, конституирањето се смета дека е завршено кога ќе бидеме ние со нов председател на собрание, а ние на првата седница конститутивна имаме само верификација на мандатот. Дека немаме конституирано собранието, ево ќе се утврди наредната активност. А имено, ќе се закаже ли сега нова седница или продолжение на седницата предходна? Ќе се закаже, ве молам, продолжението на конститутивната седница. Самото свикување на продолжението на конститутивната седница упатува на заклучок дека значи собранието не е конституирано. Кога ќе беше собранието конституирано, тогаш ве молам, во овај трагалник на учесниците во изборна поставка за владата, собрание, председател, мандатар, тогаш председателот на собрание на државата ќе добиеше, ве молам, званична информација за снагите, за силите на политичките партии во парламентот. И тогаш председателот ќе можеше уставно, легитимно да се определи за лицето кој го има својството, статусот или на представник на партија која има мнозинство или на представник на коалиција која има мнозинство. При фактот дека на ваков начин не е постапено, и јас го делам мислењето дека уставната одредба е повредена. Затоа што председателот на собрание на државата пред време ја отпочна постапката за определување на кандидат за мандатар. Третото прашање можна јасно. Имавме ситуација да од составот на пратениците имаме 4 функционери кои се членови на влада и председател на влада. Одлуките поднос на нивниот избор, одлуката поднос на утврдувањето на нивниот престанок на функцијата и одлуката да продолжат да ги обавуваат функциите во владата, меѓусебно се косат, се контрадикторни. Но, зошто е така постапено, има едно оправдување, и јас сум присталица на тоа оправдување, дека при факто дека за разлика од другите функции кои се неспојливи со функцијата пратеник, со изборот на пратеник нивните функции апсолутно престануваат и дотичното лице повеќе не сме да се појави на тоа работно место
на таа функција, судија, обвинител, заменик, помошник, директор и така натаму. Овде ве молам, во Уставот имаме одредба, професор Шкарич финот тоа го има образложено во неговите реномирани дела, дека влада мора да има. Ниједен ден државата не сме да остане без влада. И се определија на едно решение да тие остануваат како функционери во владата до изборот на владата, а после да продолжат со пратеничката функција. Јас овај период, соглед дека функцијата не спојива, апсолутно не спојива, го нарекувам период на за кој и во кој на овие функционери во владата фактички им мирува функцијата пратеник. И мирува. То не е добро. То не звучи добро. То звучи замирување на работниот однос за функционерите кога по истек на мандат им престанува функцијата, треба да се врати на работно место затоа што им мирува работниот однос. Овде условно го употребувам и изразот им мирува, а фактички треба да не мирува, меѓутоа поради интересот на владата, за да функционира владата, ето да се определиме дека тоа решение треба да се спроведе, да се изврши до изборот на владата. Четвртото прашање е доста деликатно прашање. Станува збор за еден уважен господин избран за пратеник. Дали може, дали е уставно? Јас прво право да кажам, мојата правничка култура не ми дозволува, соглед дека се работи за конкретна особа, конкретно лице, екс-катедра да се произнесувам, дали може да биде пратеник или не. Има решение во Уставот, тоа е во надлежност на парламентот. Парламентот сигурно може да ќе расправа ако се постави тоа прашање во иднина. Но една работа не ми се допадна, право да ја кажам, кога на седницата на парламентот, на првата седница, конститутивната седница, се постави, се изнесе една забелешка по однос на неговиот статус, а забелешката е моја е на одговор што се даде. Тој одговор, ве молам, апсолутно не наликуваше на одговор базиран на аргументи на Устав или на закон. Тој одговор наликуваше на чиста провокација. Да се сетиме, цитирам. Дали тоа некому се допаѓа или не, тој е избран за пратеник. Точка. Молам, таков одговор не се дава. Во најмала рака, ќе беше добро и за него, требаше седницата да отвори дебата. Сигурно во дебатата ќе се донесеше на крајто одлука да остане каде што е избран. Но во најмала рака требаше да се отвара дебата, а не така да се одговара со такви без аргументи, да кажем, несвојствено и повеќе наликуваше на провокација со елементи на, една реторика која најмалку е потребна кај нас во нашата држава. Благодарам. Благодарам и јас на вашиот драгоцен придонес кон ова експертска панел дискусија. Навистина, драгоцени интервенции, драгоцени излагања кои сигурен сум дека ќе послужат понатаму како патоказ, барем за оние кои имаат професионална и етичка димензија на тоа што го прават во обштеството и оваа држава. Последно, не и помалку важен се разбира, нашиот уважен гостин Сотир Костов, политички аналитичар, кој има богато искуство и во овој домен, кој со причина го поканивме, би сакал да го замолам да се обиде да одговори на овие прашања, како и предходните говорници. Понатаму, да ми дозволите неколку секунди да подсетам дека ние сме онлайн и на Твитер и на Фейсбук ги покануваме
сите што се онлайн во моментов да постават прашање, да постават коментар, кој потоа ќе биде прочитан, односно ќе биде дискутиран овде, а се разбира и на ова уважена публика која е во салата денеска. Повелете, Костов, со вашите одговори. Благодарам, Джавир. Да ве поздравам сите. Да изразам задоволство со што денеска имам чест да се дружам со вас. Пред било што да кажам, морам две работи да кажам. Многу пријатно сум изненаден од Джавир што ме покани од две причини. Само една сме се сретнали во животот, имавме недоразбирање и еве тој ме поканува, ме дружи, покажува како и луѓето кои не се согласуваат на моменти или трајно, не е битно, можат да се дружат, да соработуваат и да разменуваат мислења. Благодарам. Благодарам и јас. А второто, подеднакво битно, што мојата маленкост и дозволува да е во вакво респектабилно друштво, професори, од едниот сум учел, а од другиот го следам, првиот е, мислам, господин Шкарич, вториот е Кадрију, со некои нивни искази... Колку си добил уставно право? Шеска. А е, добро. А тогаш шеската се ценеше, тогаш беше шеска да. Појака од десетка. Не од вас. Уште појака од Димитри. Да. Да. Да, значи јас сум искрен. Е, ако... Да. И со добар дел од некои нивни експликации се согласувам, кога се конкретни и кога толкуваат уставни норми, кога малку научно ќе почнат да експлицират за духот на уставот или не знам што, веќе се разликуваме. Тоа беше еден увод, Джабир. Чувствував потреба да го кажам. Благодарам. You're welcome. Видете вака се ја. Пази, духот на уставот кружи. Да, да. Као баучот во Европа. Добро. Убаво беше. Добро, добра позитивна енергија ни даде професорот кој дојде, кој не закачне и сето така. Добро е, мислам, и мислам дека така и ќе продолжиме. Прва, сосема во право Цивил и Джабир ги поставили овие четири актуелни прашања, не мачат, еве, размислуваме што е право, што не е право и посебно ми се бенди са името на денешниот панел, Македонија во правно и политичко лимбо. Да, доколку лимбото го сваќаме како ни ваму, ни таму или нешто измеѓу ситуација, не знаеш дали да одиш лево, десно, напред, удриш во дзит или да поминиш таа препрека или да одиш назад, како што некој пат не се случува во Македонија, се согласува Македонија од 1914 година се наоѓа во некако тако правно и политичко лимбо. И сега да бидеме малку искрени и конкретни, се мачевме две години, може би нешто повеќе, од кога почна опозицијата да го бойкотира парламентот од 2014 година, но, како така дојдовме до избори, се случија избори, мислам дека ретко пример за избори без кавги, тепачки, псуења, навредување или било што, кампањите беа какви што беа, но изборниот процес беше она како што го оценија учесниците, домашните мониторинг, странскиот мониторинг и мислам, добивме резултати, малку сме можеби изненадени од резултатите, но се подотвори вратата да излеземе од политичкото лимбо. Со правното лимбо, како правник со 35 години искуство и правник кој учел од доајени, малку сум поскептичен, бидејќи тоа секојдневно се применува и грешките во правото се многу покатастрофални од колку политика, да ние мислиме дека грешките во политиката се некои катастрофални. Не. Погрешна политика ќе ја отфрлиш, ќе земеш друга политика, ама правото кога ќе ја утниш работава, дали со уставен суд, дали со обвинителство судство, малку е потешко или со специјално јавно обвинителство. Така да, мислам дека од тоа лимбо не знам кога и како ќе излеземе, но еве вака со вакви панели, со вакви паметни предлози бар досега што ги чув во најголема мера, мислам дека и од правното лимбо можеме да излеземе. Одам сега конкретно на ова. Ќе се потрудам да видам краток и конкретен. Видете, значи, кога треба да направиш некој вистински избор, најпрво треба дебело да размислиш, а додека размислуваш и одлучиш, се е можно. Ова е една реченица од еден млад господин Немо од еден филм Мистер Nobody, Мистер Никој, и е многу поучна. И се има една законитост од еден израелец, писател, филозоф или не знам што, кој вели, секое да значи други или многу други не. Во тој контекст,
ќе се изненадите, ги сваќам одлуките и на председателот на државата, и на досегашниот председател на Собранието, па дури и третото прашање може, ова што имаме дупликати сега, ем сме премиери, ем сме пратеници, а ова четврто имам посебен однос кон него. Добро што го поставувате, не ме бенди се што се постави на Собранието, ама ќе го образложам. Значи, председателот го читал, предпоставувам, инако председател го знам 82 година, нешто покасно го знае и председател, и го уважени... Јас го знам, не чита. Да. Зошто тогаш пишувавте книги? Зошто тогаш пишувавте книги со него? Зошто пишувавте книги со него? Јас пишувам. Па тогаш да го избришем името од председател. Тогаш не дозволувам на ваш труд да се шлепа тој. Ама готово. Ве молам, не му дозволувате така. Значи, вели, да не читам многу, ама член 84 го определува мандатот за состав на владата на мандаторот за состав на владата на Република Македонија, а во членот 90 кажува она што кажа господинот Кадрил. Ајде вака се. Може би не чита председателот, ама гледам знае прости математички операции. ВМРО има 51 пратеник, ДУИ има 10, во моментот кој преговара за влада, мандаторот со кој преговара, со ДУИ, со Бериги 61. Досегашната пракса кажува, тоа беа коалиција на власт, имаа мнозинство, сега малку се тенки, а обично сум духовити велам. Дали го прашаш Ахмети, дали ќе му ги даде 10 мандати? Не, дозволите. Значи, велам, тенки се ко твиги, она првата модерна манекенка, но мнозинство има. И сега, секое друго размислување што го кажа господинот Шкарич и во помала мера господинот Кадрил треба да се напише во книга, во стручен материјал, да се предложи на собранието, да се доразработат одредбите од овие членови од устава што ги кажа. Јас со голем респект прифаќам дека може би духот на уставот не е испочитуван. Не постои кривично дело, не е санкционирано, не постои прекршочно дело, не постои морална осуда. Ете, правничка разочараност, колега, професор, го учил или не знам што, сега јас сум слободен. Сега јас сум слободен. Но одредба на уставот не гледам дека е прекршена. Ваков резон ќе имам, доколку до недела Никола Груевски и Али Ахмети не се договорат, ја верувам во нивните капацитети за преговори, еве не се договорат. Зоран Заев собери подписи од 61 до максимумот колку е, 20 ако ги собери, и 49, математиката кажува колку, му ги достави на председателот и го стави пред една ситуација шахмат. Дали, пошто прашање е дали ќе се даде на Зоран Заев. Имаме преседани, се рипаат партии, не им се дозволува. Може би сите заедно на неја една панел дискусија ќе кажеме, ајде одиме на нови избори. Не пишува во уставот. Затоа овие максимуми законитости ви ги кажав. Се додека едно го размислуваш, треба дебело да го размислиш. Се е можно додека го тоа размислуваш, а ако ќе одлучиш еднаш, твоето да значи многу не. И тоа е законитост призната од овој, добро одработена од овој израелски филозоф. И да завршам по тоа прашање. Да видиме председателот на што ќе се одлучи. На традицијата до сега и преседаните од Глигоров, од Трајковски и така натаму, или па нешто ново ќе ни, може нешто ќе прочита помеѓу време и нешто ново ќе ни понуди. Да се стрпиме. А уставот дословце е спроведен. Бидејќи, кој досега носеше подписи кај председателот дека има мнозинство? Никој. Или па исправете ме, кажете ми, Бранко Црвенковски го... Сем во екстремните случаи, кога 94-та СДСМ освои големо мнозинство, кога во 2011-та или 8-та, в 2008-та ВМРО освои големо мнозинство, немаше потреба никому да му докажува. Сега стварно сме многу изедначени и може би е добро и тие лидери да сватат малку. Народот така одлучил и има така да се однесувате, а тоа е просторот да седнат сите заедно да се договарат. Не може исклучивост, не може беса да го прави тоа што го прави, а уште не заседнала на политичката сцена на Република Македонија, да прогласува криминалци, не сакала она да разговара и тоа. Не, не.
Има да разговараш со секој што е македонец, има да разговараш и да се договараш или не секој што народот го бирал. Толку за тоа прашање. Джавери, помогни ми, втора беше седницала. Со двајцата мои соговорници се согласувам, духот на уставната одредба е таа, само се ја подсетувам дека постои еден друг акт, деловник на Собрание на Република Македонија. Ја одамна го немам прочитано, ама знам дека го менува, и ако некој сме онлайн овде на интернет, го има на вебсайтот, да видиме. Мислам беше член 9. Они го менуваа, кога го менуваа, не знам. Они, мислам, Собранието. Мислам во член 9 пишува, ја закажува и ја води до сегашниот председател на Република Македонија. Доколку е така, можеме ние да правиме експликации и научни, и ненаучни, и експертски, и неекспертски, не е повредено. А иноко да видам искам, мене ми беше многу посимпатично до сегашната пракса, кога на стариот пратеник, ке му се дозволеше да ваде, па тој е една чест. Некој тамо со 70, ајде да не речем 80 години го избрале, и е чест да му дадеш да направи една конституција на едно собрание. Значи, ако јас се прашувам, јас сум за ова одредба. Ама ако ја прочитаме член 9, мислам дека пишува и ја води, се јасно паѓа, сите дилеми паѓат во вода. Моето мислење по тоа прашање е тоа. Третото прашање, ја не ги напишав и се извинувам. Проблем, дали имаме ситуација на извршување на двојни да, јавни функции, министри и пратеници? Од 91 до сега имаме така. Затоа, со моји два соговорника, жолчна дискусија водев, ја велам имаме техничка влада, тие ми велат имаме политичка влада. И ние можеме да се расправаме, мускули да покажуваме, научни, друг пат ќе ви ги кажам. Еден од нив е Халили, господинот Халили. Значи, можеме да се расправаме, мускули да покажуваме, да мудруваме и така натаму. Се согласувам. Во овој интеррегнум период, во овој правен вакуум, дури би рекол, не смее политички да действува владата на Република Македонија, предводена од премиерот Димитриев. Таа е техничка влада до изборот на нова влада во Собранието на Република Македонија. И сега, малку сум помлад, мада ја веќе во сериозни години завлегувам, да ги подседна моите соговорници. Од 91 година, 94, 98, 2002, 2006, 2008, 2011, 2014, секој пат се наоѓавме во ваква ситуација. Зошто тогаш не истакнувавме дека ова е двовластие, дека две функции се носат и не. Тоа е еден краток период, и се надевам дека ќе биде краток, кога имаме прелевање или трансферна власт или прелевање на едните функции од другите функции. А да бидам искрен, оно што го рече професорот Шкарич, кога рече предлагачите требале да внимават, ја може би направил освежување на составите на кандидатските листи, ја може би направил луѓе, ќе предложам луѓе кои нема да не доведат во една ваква ситуација, да ние научниците, докажани професорите и нашите маленковски стручњаци или нестручњаци, да се ломиме овде, да кажуваме имаме до власти или така натаму. Но, јас сум поединец, ја не членувам во партија и тоа е само едно моје скромно мислење. Македонија не губи ако ова не се продолжи. Ама да не заборавиме каков ни е карактерот и табиетот. Една турска поговорка вери, на тоа македонци на последним доаѓа акалот. Значи, рековме 3 месеци пред избори ќе го смениме или ќе даја оставка премиерот. Стана година и кусур. Е, немој сега и ова да биде вака. И тогаш би било недоследно и мојот глас го давам заедно со уважените професори. А ако сега во овие 20 дена не избереме влада, и ако во следниот мандатар, ако му се даде во следните 20 дена не избериме, избериме, не гледам ништо лошо. Секој пат секаде е така. А инаку да, ваму е пример, ваму е избран парламентарец, ама ја ве прашувам, што работи тој како парламентарец? Ништо. Ништо не работи. Големи одлуки за државата не носи. Па колку гледам и во владата нешто не носат, едино живуркаме и технички се одржаваме. Отприлика би било тоа. Четвртото прашање. Четвртото прашање, не можам да го сватам господин што го постави, а Џабир го сваќам, да се изјасниме, да го кажеме нашиот збор. Дали имаше намера, дали немаше, дали беше инсинуација, дали нешто сакаше да се покрене, мене не ми е јасно. Се преклонувам на толкувањето на господинот Шкариш, кога каже дека нема пречка, го прифаќам толкувањето на господинот Кадрију, но не можам да не додадам, да не испаднам лицемер и не докажам докрај. Ако дојде ситуација, да господинот, и да бидам искрен,
Синоќа му се јавив на Јохан Тарчулуцки, кој еднаш во живот го имам видено во една емисија во Македонско сонце, бевме заедно таму, дебатиравме и ова и она, а обично менам телефони кога имам вакви средби, оне кој ќе ми даде, јас му го давам телефон и го прашав, може ли да ми кажеш, бидејќи ја немам видено пресудата, зошто си осуден? Конкретно и јасно ми рече за командна одговорност. Не сум осуден за убиство, не сум осуден за зверства. И се намерно го употребувам зборот зверство. Срам и арам, нека и биде на Република Македонија, која дозволи настаните од 2001 година, кои за едни беа недоразбирање, за други беа ограничена војна, за трети беа конфликт, каде што имаше зверства во Вејце, во Карпалак, каде што имаше разнесување со динамит на тела во оној ресторано Тетовско или не знам кај беше, каде што имаше убиство на матуранти пред кои беше животот, што дозволија само Јохан Тарчуловски, кој извршувал командна одговорност, да биде процесуиран пред судот во Хат и само тој е одсуден, а да ги нема оние во линијата на командна одговорност над него. Јас од таква Македонија се срамам. Јохан Тарчуловски, може би нема се согласите со мене, е еден скромен човек и еден херој, кој на грб понесе се за Македонија, би реко, може би, не е тежок збор, ама не ја издаде Македонија, не даде некој државни тајник кога го прашува ова, она, значи, кажа, јас постапувам како што ми беше речено, ја му верувам во тоа, не се однесе како некој друг или други што се однесува, и на свој грб ги изнесе сите овие убиства, што ги напомнам да не ги повторувам, и само тој е осуден. За мене тој може да биде парламентарец и се надевам со оно искуство негативно што го има по белосветските судови, да не речам зандани, ќе биде позитивен во обавувањето на својата функција, ќе даде допринос во неговата соработка, особено со албанците, за да покаже дека не е она што сакат да му го стават на товар повторно или да му го околнат образот. Джабир, благодарам. Јас ви благодарам за вашето содржајно излагање и овде би сакал да преидеме на прашања прво од уважените гости денеска во оваа сала, бидејќи имаме еден микрофон, го гледам Сашо Ордановски се јавува за збор, повелете. Па, заправо до тројцата гости, а може и уставните професори, која влада ќе спроведува избори доколку не се договори избор на политичка влада во овие преговори и во ова распределба на мандати? Доколку се донесе решение да се оди на избори, која влада ќе ги спроведува тие избори? Со оглед и на ова дека дел од влада, вклучувајќи го и премиерот, се и пратеници и така натаму, значи, која ќе биде таа влада што сега, ако не се состави нова влада, и ако се реши да се оди на избори, која ќе ги спроведува? Благодарам на прашањето, ова е многу интересно прашање, верувам дека имате што да кажете. Сашо, постојано оди многу напред. Ќе видиме ако не се формира влада од овој мандатар, какво сценарио правнички од гледиште на Уставот може да се изгради и да се стави на функција. Но, ако аподиктички се тргне од става, која влада ќе ги спроведе изборите, ако ова влада остане оваква каква што е, што реков дека е во капут, еве, ќе спроведе она влада. Тоа можеш да запишеш. Три, па ќе видиме дали ќе дојде до четири. Ево, јас кратко. Надоврзување. Фино го постави Сашо прашањето дали ќе имаме влада, односно што ако немаме влада. Јас, право да ја кажам, првиот збор, што денеска го употребив, кога стануваше збор за конститутивната седница, дека таа ми значеше најава за обструкцији. Во таа најава на обструкцији, јас ќе бидам отворен и секогаш сум отворен. Од овие две политички партии, ВМРО, ДПМН и ДУИ, гледам активност да нема влада.
И сега последица, што? Ќе се оди на нови избори, мора да се оди на нови избори, а која влада ќе биде таа која ќе ги спроведе изборите? Прво, отворено и категорички изјавувам, а тоа е во духот на Уставот. Ова влада не. Значи, ова влада апсолутно не. Пржино 3. Тогаш, ве молам, оние, да кажем, решенија што ги нуди Уставот. Или техничка влада, али нов состав, не ова влада, или експертска влада, политичките партии што се на власт не сакат да помислува за експертска влада, или евентуално коалициона влада, широка, али и таа е политичка влада и за таа нема да има согласност, останува, значи, повторно определбата да биде техничка влада. Но јас веднаш ве молам ќе нагласам. Имам сериозни забелешки за действувањето на техничката влада, ова што беше до сега. Ве молам. Они институции, колегата Шкарич ќе ми помогне, дополнителен заменик, па заменик, па министер, уместо да ги бркат работите од надлежноста на конкретните министерства, тие од првиот ден кога седна на столица, ве молам, почна со тужби против тужби. Судовите се полни со кривични пријави од нив. Тогаш ве молам, тука нема ефикасност, нема влада, нема работење, нема чесно вршење на функцијата, само ќе има обструкции, тужакања и резултати нема. Затоа мора да се води сметка каква ќе биде таа влада. Благодарам. Значи, ја само би додал господинот Шкарич, Сашо не да ја оди напред, него Сашо е напред уште од млад борец, која беше, а таму беше и сегашниот ни председател, и Николче Младенов, и беа добра екипа, да ви кажам, да ме подсетам само малку. Зато сме во така состав. Да. Значи, вака се ја. А јас, пак една изрека ќе кажам. Сите работи биваат со луѓе, во случајот избрани од народот, а институциите мора да траат да ги почитуваме и да ги издигнеме на пиедестал. Е, значи, во овој дел, пржино 3, најн, јок. Не. Си имаме избран парламент. Ке направиме напор да се избериме и председател. Ако треба, ке заседава и господинот Шкарич. Ова без иронија. Значи, има да се избереме председател на парламентот. Тој парламент кој е легитимен, кој е легално избран, значи, да правиме разлика, некој пат многу, во овие колумни ве гледам, многу се експлоатираат легитимно и легално, ама ги мешаат до максимум, ги мешаат, а овде имаме стручњаци и ќе ни објаснат што е легитимно, што е легално. Има право да ја решава состојбата ова лимбо што во која западнала Македонија. Тој парламент ќе кажи, и сега да не предвидувам, да не предвидувам. Ќе се вратиме на нешто слично, не сакам ни името да му го спомнам, пржино, или ќе каже техничка влада, или ќе каже концентрациона, или ќе каже експертска. Имаме богата традиција и во Македонија и околу Македонија. Само парламентот, само легално избраниот највисок законодавен орган и мислам има излез. Ама јас сум малку поголем оптимист. Видете, Али Ахмети, Оли со Никола Груевски, Оли со Зоран Заев, ќе направи договор. Другите, ако е со вториот, ќе му се приклонат, ако е со првиот, гледам таму има некој исклучивост, некој сакал, некој не сакал, и мислам ние ќе добиеме влада. Иако, да видам искрен, јас ова ми е хоби мене што се бавам со правни уставни работи, експерт сум за избори и изборни кампањи и многу книги сум напишал. Овие избори стварно тенки мнозинства и тенки легитимитети ни дадоа. Нас не очекува избор. Моје предвидување е еден добар процес до есен, бидејќи да не забораваме ги имаме и локалните, да ги поврзиш парламентарни, пак вонредни со локални, не е баш најдобра и најсрекна комбинација. Нас во 2017 предпоставувам не очекуваат избори, едино ако не се случи комбинацијава СДСМ плюс сите останати 20, тоа е стабилно мнозинство. Јас сум реален, тоа е стабилно мнозинство. Ама јас се прашувам, што може Заев да му понуди повеќе на Али Ахмети, што не може Груевски да му понуди, а да не е во рамките од закон, пардон, од уставот. На едно мало коментарче за кривичните пријави, да се согласувам. Господинот Кадриев е многу во право. Значи,
тоа е такво лицемерие, тоа е таква бласфемија, со тие кривични пријави, со тие тужби и така натаму. Оној момент кога се нафатив дали за на јавната сцена и да толкувам работи, да дискутирам, едно решив. Никого нема да тужам, иако ево речимо во две телевизии досега ме навредија и тоа директно на личност. И се надевам никој нема да ме тужи, бидејќи не ми е во природа да навредувам личности, карактери, туку ставови, напаѓам ставови. Во некој дел го напаѓам професор Ошкарич, во неговиот став, во неговата искажена мисла, личноста негова, не ми паѓа на памет да ја напаѓам. Генерации и генерации ја едуцирал. Ама, да се подсетиме, кога почна тоа? Па се влезал во политиката на Зоран Заев. Па не, тој штанца кривични пријави за секого. Очекуваме еден ден и против себе да си даде. Тоа е клевет. Так. Штанци. Тоа е на слободна интерпретација. Благодарам на сите тројца за одговорот на ова изворено важно прашање што го постави доктор Сашо Ордановски и кое на некој начин се наметна во текот на ова панел дискусија. Јас би сакал да им дадам малку простор и на оние што не следат во живо, навистина голем број коментари. Им благодарам на сите за тоа што се навистина на пристојно ниво коментарите и има доста интересни прашања исто така кои ги добивме преку Твитер на хаштагот на овој настан кој е хаштаг LimboMK. Имам неколку прашања овде кои ги добив на четот на Цивил. Што ќе се случи ако Заев достави подписи на 67 пратеници за составување на влада? Има едно прашање, вели, кога Иванов ќе си даде оставка, тоа мислам дека сепак треба него да го прашаме, можам да ви да споделам овде, во овој момент би сакала споделам податок, дека и председателот Иванов беше поканет на оваа панел, експертска панел дискусија како гостин. Немам информација зошто не е дојден, меѓутоа знам дека имаше добра комуникација нашиот тим со председателскиот кабинет и исто така беа поканети уште две представнички на научната јавност. Тоа се професорката Каракамишева, која одби да биде дел од ова експертска панел дискусија, и доцент доктор Иванка Додовска, која прифати да биде дел од ова експертска панел дискусија, меѓутоа поради патување во странство, сепак се извини и не е дел од нашиот експертски панел денеска, меѓутоа секако дека ќе биде добро дојдена во некоја наредна прилика. Понатаму има едно прашање до професорот, значи сакам да се навратам на тоа дека тоа е причината зошто овде немаме родов баланс на ова на овој панел денеска, а не некој наш превид. Знаете дека внимаваме на тоа. Понатаму прашање до професор Шкарич. Уставот во делот на кого треба председателот на Република Македонија го даде мандатот е недоречено, односно е намерно оставена дупка и не пишува ако првопласираната партија не состави влада дека председателот треба мандатот да го даде на второпласираната партија, како и понатаму од понеделник ако мандатарот не состави влада. Ова е доста слично на прашањето кое веќе го постави Сашо, меѓутоа може би ако останавте недоречени да дадеме уште нешто. И исто така уште едно прашање до вас, треба ли министрите да одговараат пред законот за тоа што се во исто време пратеници во овој момент и дали треба да им се одземе мандатот? Во очекување на вашите следни прашања, имам уште едно прашање. Уставот е доречен, прецизен. Председателот е должен да го даде мандатот на оној кој што обезбедил парламентарно мнозинство, кој може да му понуди најмалку 61 пратен. Само по тој услов може да даде мандат. Тоа што е направено 92-а, на кој што колегата Сотир алудира,
I ova svega što go napravi su dodelovanje na ovoj mandat, to je kršenje na ustav. Jasen je i cela ta smisla na mandatorstvo je da se dade mandat na ono što može da formira vlada, a ne na ono što ke vozi. Spore toa, to je što može da formira vlada. Ne mora da bide lider na partija. Potoa. Ne mora da pripaje na najgolemata partija ili na vtorata po broj na pratenici. Bilo koji člen od koalicijata na partiji koji formira parlamentarno mnozinstvo može da go dobije mandatot, da predloži sostav, da predloži programa i da formira vladu. Precizno i jasno. To što se kažu deka je ustavot nedorečen, deka treba se predsedatelo da mu ponudi na vtoriot kandidat što ima po brojot na pratenici tamo 49 i slično. To je izlegovanje od ustavot i jas toa nego prifakjam i ne flegujem vo takvi debati. Ustavot je precizan. Vo debati za ova prašanja flegova tije što nego poznavat ustavot. I затоа и добро е што овие две кандидатки не дојдоа нова дебата, бидејќи би изгубиле многу време, а ефектите нула. Ете, тоа е одговорот на прашање. А за ова второто, да, одговорност. Не сме да подпишува акт поранешен министер кој го изгубил статусот на министер. Тој се согласил да добие статус на пратеник. И членот 89 од Уставот, првиот став е јасен. Премиер и пратеник не можат да бидат во исто време и премиер и министер, не можат да бидат пратеници. Согласувајќи се со тоа да бидат пратеници, тие се согласиле и да не бидат министри. Според тоа, се согласиле да не работат на диво. Сега работат на диво. Зато реков, ако се отворат судски постапки, нашите судови ќе имаат многу работа. Добро, во меѓувреме и во неколку наврати Македонија се задолжи, мислам во два наврати со над 30 милиони евра долг, токму во ваков капацитет на влада и во ова лимбо. Имаме уште едно прашање, кога не ви дадов микрофон. Значи, деновиве се прават различни математики за тоа кој ќе прави влада и како ќе прави таа влада. Иве да речеме дека СДСМ заедно со останатите партии ќе собере доволно пратеници, односно 67. Но има и друга математика, што ако председателот Иванов си даде оставка? Значи, во истекот на овие 20 дена, додека ВМРО ДПМНЕ има право да... да направи влада. Значи, што ако даде оставка, дали со собирање на подписи може да се направи мнозинство за формирање на собрание и формирање на влада, или пак пропаѓа се у вода и мора да чекаме до март за да идеме на нови избори? Во врска со прашањето на улогата на председателот на државата, видите, нагласив и повторувам, тој без секој сомневање има клучна улога во ова фаза на изборната постапка, кога станува збор за избор на владата. Затоа што тој е учесник, како што е мандатарот и како што е собранието. Тој е учесник од причини што тој го предлага кандидатот за мандата. Преди повеќе време пошло да се јавуваат вакви размислувања, вакви тези, не знам дали тие се потврдени од страна на кабинетот на председателот. Што ќе се случи ако председателот на државата поднесува оставка? Прво, тоа би била крајна неодговорност. Поднесување на оставка од функција е морален чин. Но да се вратиме на една максима што е спомнав, за председател на државата во овај миг
е невреме да поднесе оставка кога државата нема влада. Но, може да поднесе оставка. Прашањето што понатаму? Ве молам, дали забележуваме од уставните одредби каде е поентата на владата и изборот на владата? Владата, ве молам, се бира од страна на парламентот. Може во одделни случаи, ако вакви случаи не се случуваат, да председател на државата поднесе оставка и што ќе биде? Да немаме влада, да немаме парламент? Апсолутно не. Ќе имаме излезно решение. Тоа ќе биде одговорно за него, но не значи дека со тоа не ќе може и ќе се искористи секаква обструкција да се ствара правен и политички хаос во државата. Доволно е партиите кои партиципираат со свои пратеници во парламентот да обезбедат мнозинство парламентарно за избор на владата. Тие партии и под услов да одиме да немаме се уште председател, ќе барат свикување да продолжи седницата на парламентот, конститутивната. Ако седницата не ја свикува до сегашниот председавач, е тогаш ќе раководи со неа најстариот пратеник. На таа седница ќе се бира председателот на собранието, ќе биде избрана и кадровската комисија и целиот поступак на владата, изборот на владата ќе оди преку собранието и неговите тела. Овде, значи, ние ќе го имаме институцијата ќе имаме исклучена председател на државата, затоа што тоа ето, или не сака да определи мандат, или не сака да биде председател, поднесува оставка, но решение има и мора да има. Мора да има. Така да сметам, не дај Боже да доаѓа до тоа, и оно што каже колегата Костов, дај Боже да имаме ние политичка влада, да се постигне согласност помеѓу партиите, што сега или другите партии кои треба да коалицират во втората, да кажем, во вториот круг на активностите околу изборот на владата, да имаме политичка влада. Едино излезно решение, ве молам, за нашата криза, македонска, не да се оди на нови избори, не да се оди на технички влади, да имаме нормална влада, значи избрана од парламентарното мнозинство, за да почне таа влада од приоритетите што треба да ги реши нашата држава, а кои приоритети се во директна врска со политичка криза. А приоритетите се, ве молам, оно што на некои политички партии не им се допаѓат, правната криза. Нема да се реши политичката криза без правната криза. А правната криза со овој состав и однос на судската власт и во судската власт нема да се реши. Со овој статус и со овие обструкции што и прават на специјалното обвинителство, никогаш нема да се реши правната криза. А правната криза не само што учествува во политичката криза, таа создава политичката криза во нашата држава. Сакале и не да признаваме. Благодарам. Многу духовито прашање, многу интересно и прашање за дилема. Ајде да се обидам малку да отклонам ова, што ќе се случи ако председател му даде оставка. Дали коинциденција, дали случајно или неслучајно, пред десетина дена се видов со председателот. Инаку, јас сум воздухопловец, професионалната работа ми е истражување на воздухопловни несреќи и сериозни инциденти. Во моментот водам една истрага за Пајперот, италијанскиот воздухоплов што падна кај Кожли во Катланово. Една странска држава ни ветуваше помош, остатоците да ни помогне со мрежи за хеликоптери, ќе ни даде, па нема да ни даде, па една воена групација или НАТО конечно и тие ни ветува и не, ја на крајот отидов кај председател на државата, го замоли војската во соработка со полицијата да ни помогне, ни помогна, си ја завршивме работава, ги обезбедивме остатоците во хангарот на армијата, ама го видов председателот, жив, здрав, психофизички, семејно исполнет со сопругата и со синот, загрижен за Македонија,
за иднината Македонија, за моменталната состојба. Мене тоа не ми личише на човек што ќе дава оставка, да ви кажам. Толку околе толку што можам да помогнам, значи коинциденција. Инако ако тој даде оставка, доаѓа на ред председателот на собрание и таму е нечиста ситуацијата. Тоа е во оставка во заминување, не знам што ќе биде џабир. Ама с краја да ја мислам нема да се случи тоа. Морам нешто да кажам, се обидувам меѓу другото на свои 6 години да видам и джентламен, онолку колку успеам или колку можам. За двете колешки што беа спомнати се одсутни, Каракамишева и Додеска, јас малку поинако мислење имам господинот Шкарич. Мада мислам Додеска за уставни прашања никади не се мешала. Дозволете, не се станува збор за симпатија. Значи, мислам дека на овие, барем на овие две прашања не би прифатила многу да дискутира Додеска, а Тања да. И професоре, сега ја ќе ви фрламе на ракавица, како што Џабир не спои нас со остри јазици, а може би и на различни полови, јас од денеска ќе работам на дуелот меѓу вас и Каракамишева, медиатор јас, ако јас сум неприфатлив, Џабир ќе биде, бидејќи прекрасно ја води ова. Може, ама ти си прекрасен, ја би ти дал ти да водиш, инаку благодарам, може и заедно. И да видиме тој дуел што ќе роди меѓу Каракамишева. Случајно сум учествувал во развојот на Каракамишева, од 98 во избори и изборни кампањи, па член на државна, јас сум алтернативец, заврши мојата политика со пропаста на таа партија, случајно ја познавам Каракамишева, случајно знам колку знае во избори и изборни кампањи, случајно знам колку знае за уставно право, многу повеќе знае и професорот, ама малку е тенок за избори и изборни кампањи. Ајде одговорам. Значи, работам на следен панел. Уште едно прашање имаше, не дозволете. Имаше уште едно прашање, Џабир, од интернетов. Да, што ќе се случи ако заедно достави подписи на 67. Да, лично мислам, председателот треба да прифати заев ако донесе мнозинство подписи. Е сега како девојчево, па јас ќе бидам загадочен малку. А да сум ја председател, а ја никој пат нема да бидам, не сум се кандидирал, сега веќе ми е касно, нема кој да ме подржи, а ја нема да прифатам. Еве, ја ќе те подржам. Нема да прифатам од причини што? Од морални причини. Човек еднаш аболициран, помилуван, а еднаш откажан од понатамошно кривично гонење, не треба да биде председател. Ова е мое скромно мислење. Мислам мандатар и председател на влада на Република Македонија. А му советувам на господинот Иванов да не го прекршува уставот, како што би рекол Шкарич, и да го прифати. Ако донесе 67, 70, таму до 80, 49 плюс 20, 69, значи до 70, ја би прифатил. Да сум на негово место. Добро, да, кусо само ако. Ако му достави, ако му достави било кој реков, било кој, најмалку 61 пратеник, збир го конституират парламентарното мнозинство, председателот е должен да му даде мандат. Инаку ќе заработи втори импичмент. Тоа е едно. Повеќе прашање, Каракамишева, сакам со неја да се сретнам и колегата да ми обезбеди средба, но под услов, предходно да го положи уставното право на постдипломски студии. Едно заборави што е многу битно, Џабир, те молам. Господинот Кадрију може би денеска ја даде и поентата на овој панел. Во делот кога рече, ма не ме ова интересира, ме интересира да имаме нормална влада, која нормално ќе работи, која Македонија економски ќе... Така, го парафразирам. Економски ќе развива демократските процеси, правата на луѓето, на граѓаните и така натаму. Гласам за тоа. Го поддржувам и сум негов содружник, да кажем, или компањон во слободен жаргон. Тоа е поентата. И мислам дека многу баво тоа го извлече од дискусијата. Чаве, јас те можам повели. Не бе, крила сум, ја не ми треба. Вака, јас сум од туризмот, немам баш многу врска со ова, него го пофаливте многу Јохан Трчуловски, командна одговорност, како херој, инаку Александар Коневски сум, учесник исто и јас. Кој е чинот на Јохан Трчуловски за да имам командна одговорност? Не знам, во полицијската хиерархија што ми извршува... Де бил полицајец Јохан Трчуловски? Ја накратно ќе разберам и ако ставиме контакт, ќе ви сообщам. Јохан Трчуловски беше обезбедување во кај Бучо компанијава, не знам како се викаше. Комет. Он не е ни полицајец, ниту
војник. Што бараше човекот таму, за цела држава добие командна одговорност преку некој си Јохан Трчуловски. Не, не некој си, не е некој си. Кој му е чинот, кажете? Не го знам. Ке проверам. Што бараше тој човек таму? Не оставам ја нерачистени работи. Познавам јас сум тоа. Јас сум капетан во резерва. Одлично. Зашто јас не бев таму? Што бараше тој таму? Кој носел одлуките, не знам. Добро, размислете, кој му е чинот и што барал таму? Браво, браво. Јас ќе разберам. Ако е во вашиот прилог, ќе ви речам, господине, да, во право сте, а ако не, ќе ви речам, малку сте залутали. Не, бака, ја, не, чисто во овој момент, не можам да ви одговорам на тоа, бидејќи ја не ја знам полицијската... Па не можете полицијската... никогаш да го фалите. А, не, не. Она за што е осуден? Вие не почитувате хак. Како? Видите, па вие тогаш не го почитувате хак. Мада ја немам некој голем мислење за него почитувам. Па тој е осуден за командна одговорност. Вие негирате, значи пресуда на хак. Тука веќе е дискусијата ја водите во друга насока. Не, не, вие рекувате. Сега како правник ви одговарам. Не, не, вие рекувате ниту крив, ниту должен, бидејќи човекот ми рече дека е осуден само за командна одговорност. Тоа се вашите зборови. Да. И јас ве прашувам кој му е чинот за да биде. Не, не, не е за убиство. Не ми вадете од контекст, не ми. Подобро да е осуден за убиство. Значи не е за убиство осуден. Ако е осуден за убиство, тогаш ние како држава сме чисти. Него е осуден за командна одговорност. Од него, командна одговорност е од озгора кога се дават од луѓе и кога се справедува. Така, на тоа мислиме. Да, ке го проверам јас тоа, ке одговорам. Да. Нема никаков чин. Не бил ниту полицајец, не бил ниту армија. Добро. Хвала ви. Ете, јустарно... Благодарам. Испит се стави в тогу. Благодарам многу. Јас мислам дека го исцрпивме и времето, а мислам дека во овој момент немам нови прашања, па да ги чуваме новите прашања и теми за наредна прилика. Овде слушнав најмалку уште по три теми секој од нашите учесници предложија индиректно па и директно во еден момент кај Костов. За тоа мислам дека е добро да ги забележиме тие работи, ова се ќе биде онлайн, поставено на нашите онлайн канали, достапно за сите медиуми кои сакаат да го преземат материјалот без никакви ограничувања. Една огромна и длабока благодарност до професорите Осман Кадрију, Светомир Шкарич и до политичкиот аналитичар Сотир Костов. Ви благодарам и вам на трпението и за тоа што дојдовте и активно учествувавте, а најмногу им благодарам на граѓанките и граѓаните на Република Македонија за поддршката и довербата која повторно и секојаш одново ни ја укажуваат со очигледно високите бројки на гледаност што ги доживуваме. Благодарам многу. Се најболе.